Авио Импекс брои на лет 110, дата на полетување 21 ноември, година 1993, полета од интернационалниот аеродром во Женева, Швајцарија, а требаше да слета на интернационалниот аеродром во Скопје, некогаш на Република Македонија, но тоа никогаш не се случи. 116 луѓе на тој лет, од кои 109 патници и 7 членови на екипажот, сите до еден го загубија животот, бидејќи авионот се сруши. Денеска, цели 27 години после овој немил настан, имаме интервју, односно имаме изјава од стюардеса која што требала да биде на тој лет, меѓутоа тогаш пред цели 27 години судбината беше на нејзина страна и таа не оперираше, односно не го работеше тој лет. Во продолжение ќе ви го прочитам текстот од изјавата со стюардесата, кој што е ексклузивно објавен на Instagram профилот Balkan Aviation News. Ова ви Instagram профилот Balkan Aviation News, можете да ги заследите. И добив нормално ексклузивно право и дозвола да ја препрочитам, да ја прераскажам приказната за тоа што се случи тогаш на 21 ноември 1993 година. Моето име е Јулијана Ѓоргиевска. Јас работев како стюардеса во Катар Airways цели 10 години на работните позиции стюардеса во економска класа, во бизнес и прва класа, кабински сениор или одговорна за економска класа и кабин сервис директор, односно персер и overall in charge на еден лет. Моментално живеам во Германија, студирам магистарски студии на Универзитетот Wildau Institute of Applied Science во Берлин, во одсекот менеджмент во авиација. И мислам дека мојот YouTube канал овде е платформа каде што оваа приказна треба да биде прочитана и раскажана. За тие што сакате да го следите текстот на англиски јазик, се надевам дека веќе ги имам средено преводите и дека веќе го гледате ова видео со превод на англиски јазик. Текстот од интервјуто го добив во форма на мејл, ќе ви го прочитам со цел да не испуштам некој детал, за да може подобро да се разбере. Во продолжение следува немилиот настан кој што го доживеала стюардеса на авиакомпанијата Авио Импекс од Скопје, чиј авион се урна во планината близу Охрид. Инаку летот AAX-110, кој што беше обслужуван со авионот Јаковлев Як-42 на Авио Импекс, што полетал од аеродромот во Женева околу 22 часот на 21 ноември 1993 година за Скопје, за подоцна да биде пренасочен за Охрид, со 109 патници и 7 членови на екипажот, се урнал во планината Оровник, која што не е само на неколку километри западно од аеродромот. Во несреќата загинаа сите 116 луѓе, со што оваа несреќа станува најцрна и најголема несреќа во историјата на Северна Македонија. Тоа што сега ќе ви го раскажам е интервјуто со поранешна стюардеса на Авио Импекс, која што со солзи раскажа што се случувало тој ден. На нејзино барање, идентитетот нема да го откриеме. За сите вас што мислите дека, односно што можеби предпоставувате за кого се работи, би ве замолила да не споделувате имиња во коментари под ово видео и да го почитуваме, да почитуваме желбата на господјата да не се открива нејзиниот идентитет. Би сакала да изразам едно предупредување, она што ќе го прочитам сега содржи настани кои што можат да бидат вознемирувачки. Имав помалку од 20 години. Беше студен и тмурен ден. Полетавме од Скопје за Цирих утрината на 21 ноември. Требаше да се вратиме назад по пладнето, но Скопскиот аеродром го затворија поради лоши временски услови, па бевме приморани да слетаме во Охрид. Набрзо после нас слета уште еден авион, тие доаѓаа од поблиска релација. Прво ни рекоа да чекаме неколку часа за да се вратиме во Скопје ако се подобрат временските услови. Поминаа неколку часа, ние бевме уморни, законски ни следуваше вечера на аеродромот и отидовме да вечераме заедно со екипажот од другиот наш авион. Подоцна од оперативниот центар не известија дека една од посадите треба да оди со празен авион до Женева и да се вратат со патници во Охрид, бидејќи Скопскиот аеродром ќе остане затворен подолго време, а другата посада да оди во хотел на одмор. За Женева не пратија нас, односно екипажот во кој бев јас од оперативниот центар ни кажаа дека треба ние да летаме,
Меѓутоа, ние веќе бевме over duty, бидејќи многу часа поминавме во чекање во Цирих, мислејќи дека ќе се отвори Скопскиот аеродром и потоа повторно и во Охрид неколку часа чекање. Ние се качивме во авионот, се буневме дека не смееме и дека не сакаме да одиме, дека сме уморни, а и во Женева ако дојдеше контрола и видеа дека сме over duty, ќе не суспендираат. Многу беше ладно, ставивме заглавици во чевлите за да се стоплиме, капнати уморни бевме. Во последен момент, персерот од нашиот екипаж по долги расправи јасно и гласно кажа на оперативниот центар дека сме over duty и дека мораме да одиме во хотел. Тие пробуваа да не убедат дека во еден правец сме празни, можеме да спиеме на летот за натаму, ама што ако пилотите тие мора да летаат? Конкретно за тој лет авионот беше изнаемен од Русија со руски пилоти, а ние бевме 4 стюардеси од Македонија, меѓу кои јас бев најмладата. Другиот екипаж, не знам како и зошто, бидејќи сепак помина многу време од несреќата, се сложија да летаат за Женева, иако на персерот вечерта му беше слава. Свети Архангел Михаил, тој сепак прифати да оди на тој лет. Ова е само еден од многобројните примери дека оваа професија бара жртвување и многу отстапки од приватниот живот. Тој беше повозрасен од мене и стабилен човек. Стана многу доцна, не однесува во хотелот во Струга. Веднаш отидовме да спиеме, во тоа време немавме мобилни телефони за да ги известиме најблиските дека ќе ноќеваме во Охрид. Јас се сместив во собата, доцна навечер ме разбуди силно тропање на вратата, тоа беше рецепционерот кој ми извести дека татко ми ме бара на телефон долу. Веднаш помислив дека е нешто важно. Во телефонскиот разговор со татко ми се заблагодаруваше на Господ што сум жива, долго плачеше. Јас се уште не разбрав што се случило и мислев дека е нешто со мајка ми. Во тој момент рецепционерот со шепкање ми кажа: авионот ваш падна. Многу се потресов и дори тогаш ја разбрав реакцијата на татко ми, па се обидував да го смирам. Тој ми кажа дека вечерта додека гледал телевизија одеднаш се покажал црн екран со надпис дека авион на Авиоимпекс се урнал близу во Охрид. Помислил дека јас сум во тој авион, со голема болка и вознемиреност се јавил во оперативниот центар на Авиоимпекс да праша дали сум била јас на тој лет. Бидејќи многу им било важно, во наводници, му рекле да, па не. За да потоа му кажат дека не знаеле која посада дефинитивно ја пратиле за Женева. Видел дека нема помош од нив, па почнал да врти на телефонските броеви од сите хотели во оваа област, за да ме најде. 27 години после овој настан ние сме на исто ниво. Нема промени. После разговорот бев со солзи, многу потресена и решив да ги известам моите колешки. Тропнав на врата од собата во која што беа сместени две колешки, ја отворија вратата, јас тивко и мирно влегов внатре, бев толку смирена што и самата јас се изненадив од мојата смиреност со оглед на мојата возраст. Полека и внимателно им ја соопштив тажната вест, следуваа бурни реакции на тага, отидовме да го известиме персерот. Тропнав на вратата, влеговме во собата и кажав да седне. Штом не виде, веднаш знаеше дека нешто страшно се случило и дека нашиот авион падна. Ние и потврдивме и останавме да зборуваме долго во ноќта. Потоа утрината облечени во униформи, уморни, се симнавме до трепезаријата од хотелот да пиеме кафе. Имаше доста стружени што од големиот телевизор ги гледаа вестите за несреќата, доаѓаа до нас, ни даваа коментари од типот вие сте херои, како можете да летате, треба голема храброст да леташ и ни изразуваа сочувство за изгубените животи на нашите колеги. Потоа дојде превозот, сите ние сакавме да одиме што е можно поблиску до местото на несреќата. Застанавме на улицата блиску до планината, имаше огромен чад и неверојатна мириспа на изгорено човечко месо. Многу се потресовме.
Дојде семејството на една од стюардесите што загина, нетрпеливо чека известување дека нашле преживеа. Беа многу храбри и со голем оптимизам и солзи во очите се молеа за позитивни вести. Никој не преживеа, не можеа ни телата да ги најдат, ниту пак да ги идентификуваат. Се беше пепел, не паметам добро. Кога бевме на погребот на починатите од несреќата, кажаа дека имало остатоци од тела, на еден од стюардите му ја нашле раката со прстен, така го идентификувале. Фактички, погребувавме остатоци од тела. Најмногу ме потресе средбата со родителите на починатите колеги во нивните домови, каде што одевме да им изразиме сочувство. Никогаш нема да го заборавам моментот кога сестрата на една од починатите колешки буквално се обидуваше да ми ја скина униформата, притоа кажувајќи ми дека таа ме носи во смрт. Дојде денот кога треба да се одржи погребот, поворката тргна од капелата, беа присутни многу луѓе. Движејќи се кон гробните места, нашата претпоставена се обидуваше да дознае од нас кој ќе се сложи да оди на лет наредните денови. Моите млади години не ми дозволуваа да ја кажам колку беше тоа невкусно и нехумано во тој момент од нејзина страна. Не можев никако да се совземам од преголема тага во душата. Се уште ги паметам страшните и тажни моменти од погребот. Во мене врежани сцени на мајки како скокаат заедно со нивните починати чеда во гробовите. Не постојат зборови да се опише тагата што ја чувствував. Долго ја чувствував и остави голем белег во мојот живот. Потоа Македонија беше црна точка во авиацијата, бидејќи ова беше втора авионска несреќа во нашата држава за само една година. Изгубивме многу патници кои што ја изгубија довербата во нашите авиокомпании. Ги сметаа руските авиони за несигурни и ризични. Нашиот директор направи план, почнавме да соработуваме со Adria Airways и станавме нивни партнери. Ги изнајмувавме нивните авиони од типот DC-9 и MD-89, мислам дека е MD Макдоналд, ако не се лажам, кои беа американски авиони со цел да си го вратиме рейтингот и патниците повторно да летаат со нас. Јас станав персер 95-та година и работев до самиот крај на авиокомпанијата, односно до 2002 година и ќе ви кажам мал детал за авиокомпанијата Avio Impex, кој што се нормално податоци што може да се најдат на интернет. Авиокомпанијата Avio Impex е етаблирана во септември 1992 година и оперирале, односно работеле до 2002 година, исто септември, кога на македонската цивилна авиација уствари и истече дозволата и нормално, како и секогаш, поради финансиски потешкоти. Денеска сме сведоци на една ситуација по која во македонската авиација немаме домашен македонски авиотранспорт, како што ни кажа стюардесата во ова интервју. Се случувало и се случиле вакви настани во кои патниците ја изгубиле довербата поради разноразни причини, кој што јас не сум била присутна во авиосекторот и во авиобизнисот во тој период за да знам што точно се случувало, меѓутоа можам да се сложам дека тоа е делумно така. Многу е важно патниците да имаат доверба во сигурноста на авионите, затоа што на крајот на криштата во авиацијата ние сме тренирани и знаеме дека safety always comes first after service, односно прво е безбедноста, а потоа доаѓа услугата и нормално секој кој што купува карта и лета од точка А до точка Б сака да се чувствува безбеден и врз основа на историјата која што ја има авиокомпанијата токму во вакви ситуации, така и се гради рейтингот на авиокомпанијата и можам од оваа перспектива само да кажам дека сум среќна што работев за не една, туку најбезбедната компанија што се однесува до безбедноста, Qatar Airways, исто услужните стандарди кои што се практикуваат таму. Процесот на селекција на стюардеси за авиокомпаниите во Блискиот Исток е процес на селекција со многу високи критериуми. Имам неколку видеа на македонски јазик што ги имам објавени и во неколку од нив го имам тоа кажано. Во моментов како што стојат работите,
регрутација, односно вработување на нови стюардеси нема да се случува, бидејќи од сегашните многу ја имаат напуштена, односно се прашани да ја напуштат работата, затоа што едноставно авиокомпаниите, па и оние на Блискиот Исток, функционираат со помал капацитет и обслужуваат помал број на дестинации во моментов поради корона кризата. Меѓутоа сите овие теми се теми кои што ги обработувам ода на мојот YouTube канал и на мојот Instagram акаунт xcrew и кои што нормално ги обработувам на англиски јазик. Впрочем и моите магистарски студии во делот на менеджмент во авиација се случуваат на англиски јазик. Јас се извинувам, читајќи го текстов, сум под огромен излив на емоции, бидејќи во многу делови, односно во сите делови се пронајдов јас, додека бев стюардеса во тие 10 години се случија многу авионски несреќи и не сум среќна поради тоа. И самата сум била во сценарио, во безбедносно сценарио, тоа ќе го раскажам во некое друго интервју, кога и јас ќе бидам спремна да зборувам за тоа безбедносно сценарио, односно може да се нарече несреќа, која што заврши среќно. Во мојата кариера како стюардеса се случи исчезнувањето на малезискиот авион MH370, се случи падот на Fly Dubai, во кој што на сличен начин патниците и екипажот го изгубија животот и еден куп други стюардеси, еден куп други случаи и летови кои што креираа ситуации од овој тип. Вакви ситуации, да слетаме, да сме пример во Кина, да конкретно кога се случи MH370, малезискиот авион да исчезне да исчезне од радарот на место каде што малте неа секој месец прелетував или поминував. Пекинг и Куала Лумпур беа дестинации кои што знаеа често да се појават на мојот распоред и ги барав. Куала Лумпур е одлична дестинација за одмор и генерално човек убаво се чувствува кога е во Азија и пријатно. Кина е интересно искуство, нема да зборувам за тоа каков бил престојот таму, меѓутоа добивајќи на таква информација дека на такви места каде што сме летала често, се случило Боинг 777 беше авион со кој што буквално секој лет го оперирав. Секој втор лет, ако не, инаку оперирав Airbus 350, јас не оперирав Airbus 380, Jumbo Jet, тоа е прашање што многу често го добивам. И таквите ситуации кога би се срушил авион или кога ќе го снема и кога се навистина трогателни и ние го правевме буквално истото, се собиравме како екипаж, сите заедно и сочувствувавме. Се сеќавам исто кога во делот на тренингот, како ги одгледав уствари сите Air Crash Investigations, кога почнав да летам. Мислам дека и таму некаде се роди љубовта за менеджмент во авиација, па кога престанав да летам и кога добив послободно време да се посветам на едукација од друг тип, бидејќи кога сте стюардеса, вие сте нормално во еден константен процес на едукација до едукација, образование, постојано посетувате тренинзи, што од менеджмент, што од лидерство и така натаму, секој ниво се носи свој побарување за тоа за што треба да се обучувате, едуцирате и дообучувате, и тоа е еден многу интересен сегмент кој што го нудат авиокомпаниите од Блискиот Исток. И да се навратам на првите денови од мојот основен тренинг за стюардеса, кој што траеше 8 недели, откако сте регрутирани како стюардеса за авиокомпанија во Блискиот Исток, добивате и тој иницијален, initial training, кој што трае 8 недели. И се сеќавам дека некаде на вториот или третиот ден се качивме, ако не се лажам, беше 7 или 9 спрат во зградата кај што беа училниците. Стварно не можам да се сетам, меѓутоа тоа беше една соба со еден куп опрема таму. Тоа ни беше представена собата, но не беше кажано дека кога би се случила авионска несреќа,
најголемото раководство и експерти на компанијата, на федералните бироа и така натаму, на ICAO или whatsoever, сите заедно се состануваат во таа соба со цел да се лоцира авионот, да се види што и како е. Таму се работат, се изработуваат сите планови и така натаму. Тоа е собата за кризни моменти, за ситуации од ваков тип. Беше многу мрачна, беше непријатна, нова, не беше користена и ја напуштивме собата, односно излеговме таму. Ние бевме 19 стюардеси во нашата група од 11 држави across the globe од светот. Во таа група 19 стюардеси и сите се сложивме дека треба да остане таква, празна, неискористена и да едноставно никогаш не влегуваат луѓе таму и никогаш да не работат од таму со една единствена цел вакви ситуации да не се случуваат. Има една изрека која што кружи, ја знам на англиски јазик и се обидам да ја преведам и на македонски, вика aviation is always born in blood, односно авиацијата е родена во крв. И тоа е така. Поради вакви случаи, секоја авионска несреќа која што се случува е предмет на понатаму озбилно проучување, озбилни експертизи. Денеска баш снимав видео во кое што објавив дека цивилната авиација на Кина издаде Safety Bulletin Recommendation, препорака озбилна во која Boeing 737 од сите типови треба да озбилно да се прегледаат и делови да им се заменат. Тоа се интересни работи, бидејќи доколку еден интересен сегмент, имам моментално исто и читам книга за тоа, бидејќи све ова е поврзано со еден дел од авиацијата кој што се вика Aviation Maintenance Management или ајде ќе го тргнам зборот менеджмент. Јас учам за менеджмент, па учиме како да го менаџираме мејнтенанс или одржувањето на авионот, да го менаџираме секторот кој што е одговорен за менаџирање на авионот. Меѓутоа, тоа е многу важен сегмент за една авиокомпанија доколку сака да функционира во корелација со безбедносните стандарди. Доколку одржувањето на авионот не е во согласност со сите препораки и стандарди кои што се јасно и гласно пропишани со сите анекси, конвенции и така натаму, и тоа е еден интересен сегмент во делот на законот во авиацијата кој што го учиме. Секој дел кој што отсуствува од одржувањето на авионот може да биде резултат на една ваква ситуација. Од оваа авионска несреќа се произлезени многу нови стандарди. Од оваа авионска несреќа едно искуство на поука што и самата стюардеса овде го спомнува и го кажува е фактот дека престанале да користат руски авиони. Се ориентирале на тоа да изнајмуваат авиони од Adria Airways кои што се американски и кои што им помогнале да градат ниво на доверба со патниците. На крајот од краиштата, тоа секогаш го кажувам на сите, многу луѓе се обидуваат да ме убедат дека карго секторот е тој кој што ја одржува финансиската состојба на авиокомпанијата. Тоа е така, навистина. Меѓутоа, ако во овој случај Авиоимпекс или Авиоимпекс веќе не постои, да земеме авиокомпанија Луфтанза, ако толку многу заработува од карго секторот, зошто едноставно не ги тргнат патниците? Значи, патниците, односно клиентите кои што сакаат да летат со бизнес или leisure, приватно или за бизнес, значи се едноставно потреба, бидејќи има овде побарување за истото. Така да апсолутно не можеме да го исклучиме тој сегмент како помалку битен и да се ориентираме на профитот, дека карго секторот е најважен и дека тоа треба најмногу да ни интересира, не за инженерите кои што се задолжени за безбедноста на авионот. Подеднакво има класификација на инженери кои што се задолжени за кабина, внатре, за седишта, за flight deck, за карго и така натаму. Интересно искуство кое што можам да го споделам и секој кој што бил во авиација знае дека е тоа така. После летување секој авион кој што ќе се ослободи од патниците, односно кога ќе излезат патниците од авионот,
место каде што еден куп луѓе се сретнуваат, многу често не разговараат меѓу себе, меѓутоа многу работат, тоа се инженерите, стюардесите, тоа е делот кој што е задолжен за одржување на хигиена, се променуваат pillow cases или се стават кемиња во зависност од тоа кои стандарди ги има авиокомпанијата за припрема на авионот. Авиокомпанијата Wizz Air има едни стандарди, Qatar Airways има други стандарди, никогаш нема да кажам дека едните се помалку важни, а другите се помалку важни. Секоја авиокомпанија ја модификува својата услужна дејност спрема тоа што патниците го бараат, а спрема тоа и ги формира нормално и цените за тоа колку кошта еден билет. Мислам дека доволно зборував во ова видео. Ви благодарам што останавте до крај и се надевам дека ќе се видиме во уште едно видео на македонски јазик, меѓутоа не за вакви теми, за некои повесели теми. Чао, чао, имајте убав ден.